Во изминатите два дена Обштина Чешиново Облешево го прославуваше денот на Обштината 21. септември Мала Богородица. Со богата културно-уметничка програма се одбележава 12 години од постоењето на Обштината Чешиново Облешево. И оваа година прославата започна со традиционалниот чин на рачно зажнијување на урзот, со што беше означен почетокот на жетвената кампања во рамките на Обштината. Као што гледате, сме на место во населено место Чифлик и го направивме првото зажнијување на урзот. И ко секоја година и оваа година имаме повеќе групи од повеќе држави кои што се представници, вклучително со благодарение на Истибанското здраво живо. Се надам дека и оваа година ќе биде успешна година со самите оризопроизводители, дека ќе имат големи берикет и посакувам на сите жители на општина Чешиново весели празници, а воедно празникот Мала Богородица да ги чува сите земјоделци и да ги даде големи берикет на оризовите ниви. Културно-уметничкиот дел од програмата оваа година се одржа во паркот во Облешево, каде што свој настап имаа домашни и странски фолклорни групи, учесници на Истибанско здраво живо. Публиката во Облешево уживаше во настапите на над 300 учесници кои ги презентираа своите национални носи и ора на фолклорните ансамбли на Украина, Монголија, Црна Гора, Косово и Метохија, Турција, Романија, Латвија, Македонија и други. Во вечерните часови публиката уживаше во концертниот настап на Ефто Попиновски, а веднаш по него разгорената атмосфера ја збогати атрактивната Даниела Темелковска. Жителите на Чешиново, Облешево и околните општини и покрај дождливото време со добра музика и забава го прославија празникот на општината.